Јас сум професор доктор Наташа Кралева, тука во приватно својство, како ќерка на професор доктор Тодор Кралев, професор емеритус, кој што има огромна чест и задоволство да даде 200 од да подари 200 од своите научни и научно-стручни и стручни трудови на градската библиотека во неговиот роден град Штип, за користење на сите колеги наши, мои негови, на сите студенти, кои што ги имаат можност да се запознаат со целокупното негово творештво од дури 47 години, од 1971 година, кога е почнува својата академска кариера, па све до, еве, да кажеме, до 2018 година. Огромно задоволство е можноста да го подари целокупното своје творештво на градската библиотека во неговиот роден град. Неговите дела се од областта на индустријското инженерство и менеджментот, така да студентите на факултетот за инженерство, економскиот факултет ќе можат да имаат огромна корист од овие негови дела, но и сепак и сите останати и колеги и студенти кои што се заинтересирани за изучување на овие две проблематики.